Добро вечер, понеделник, 7 февруари, го следите на новото издание на Дневникот. Се враќаме виднаш по кратките најави. Останете со нас. Одбележана годишнината од загинувањето на Карпош. Намален бројот на новозаболени од COVID. Во поранешна фарма во Речица откриени 15 мигранти. Во чест на 78 годишнината од загинувањето на Христијан Тодоровски Карпош, делегации предводени од Обштинската организација на Сојузот на борците, Обштина Куманово, АРМ, полициски и армиски ветерани денеска положија цвеќе пред неговата биста во спомен куќата. Пред присутните се обратија представници на Боречката организација и Кумановскиот музеј. Христијан Тодоровски Карпош е еден од 8-те народни херои од Кумановско кои што ги дадоа своите животи во текот на народно-ослободителната борба. Во чест на 78 годишнината од неговото загинување, делегации предводени од Обштинскиот одбор на Сојузот на борците, Обштина Куманово, АРМ, полициски и армиски ветерани, денеска положија цвеќе пред неговата биста во куќата музеј. Со едно минутно молчење присутните му дадоа почит на Кумановскиот херој, како и на револуционерите кои што ги дадоа своите животи во различни периоди од македонската историја. Христијан Тодоровски Карпош е значаен лик од нашата историја затоа што се борел за слобода на Македонија. На 12 октомври го означил почетокот на востанието во Македонија, кој настојува во својата цел се до неговото загинување на 7 февруари 1944 година во селото Билјача, велат историчарите. Роден на 3 септември 1921 година во Куманово. Се школувал во Куманово. Тоа неговата рана младост се вклучува во сојуз на комунисти на омладина на Југославија, с кој и уште од тогаш ги согледува неправдите кон работниците и станува голем поборец за работничките права. Со окупацијата на нашата земја активно се вклучува во подготовките за вооружено востание. По извршените подготовки од местниот комитет на комунистичката партија, на Кумановската партиска организација, на 12 октомври излегуваат партизанските одреди, Козјачкиот и Каредачкиот партизански одред. Карпуш е припадник на Козјачкиот партизански одред, кој излегува од местността Студена вода. Нема да говорам за борбата во село Билјача на 7 февруари 1944 година. Во таа борба згасна животот на еден млад, но исклучително значен револуционер, воин и командант. По 7 февруари, духот на Карпош длабоко бил всаден кај борците и народот на Козјак. Народот масовно се вклучил во народно-ослободителната и антифашистичка војна. Јакнела и се ширала слободната територија. Се создале услови за формирање на АСНОМ и создавање на македонската држава. Ние оставивме аманет додека беа живи борците, дека ќе продолжиме и дека ќе продолжуваме традицијата на овие настани. Зошто тоа го сакаме? Затоа што она што некогаш било, ако не се навраќаме на него, после одреден период, тоа ќе биде исто како да не било, а ние тоа нема да го дозволиме никогаш. Куќата музеј на Христијан Тодоровски Карпош била отворена на 4 јули 1979 година. Со 600.000 денари средства обезбедени од Министерството за култура и Општина Куманово, спомен куќата беше реновирана во текот на 2019 и 2020 година, а музејската поставка беше обновена со значени историски експонати. Музеот е отворен за посетители секој работен ден. Инаку историските факти говорат дека Карпош дал неизмерен придонес во поновата македонска историја и револуционерна борба. За народен херој бил прогласен на 29 јули 1945 година. Во текот на изминатата седмица во Куманово е регистриран пат на бројот на нови случаи споредбено со неделата предходно. Според статистиките на Министерството за здравство, во текот на изминатата седмица се регистрирани вкупно 480 нови случаи во Куманово, заедно со Липково и Старо Нагоричане, додека во 7-те дена предходно биле регистрирани 540 новозаболени. Најмногу нови случаи за еден ден во текот на изминатата недела биле регистрирани во вторник, дури 96 лица позитивни на COVID-19. Во текот на изминатата недела починати се 10 лица поради компликации од коронавирусот, додека неделата пред
предходно имало 9 починати пациенти. Заклучно вчерашната статистика на Институтот за јавно здравје во Куманово активни се вкупно 528 случаи. Од почетокот на пандемијата во Куманово, Липково и Старо Нагоричане регистрирани се 15304 случаи позитивни на ковид. Бројот на активни случаи во државата изнесува 12324. Во Занаечискиот дом вчера вечер се одржа свечена академија организирана од Сдруженијето на армиски и полициски ветерани од активен и резервен состав Куманово во чест на годишнината од загинувањето на Христијан Тодоровски Карпош. Во своето обраќање, градоначалникот Максим Димитриевски истакна дека треба да се почитуваат и одбележуваат светлите датуми на македонската историја. За ликот и делото на Кумановскиот командант говореше председателот на Сдруженијето Драган Стојмановски. Куманово е град кој што знае да ја негува традицијата, но првенствено град кој што знае да ја почитува, а воедно и надградува и собствената историја. Токму Христијан Тодоровски Карпош е еден од најсветлите символи на таквата кумановска, македонска, па и балканска историја, рече градоначалникот Максим Димитриевски, обраќајќи се на свечената академија по повод годишнината од загинувањето на кумановскиот командант. Народ кој што не се грижи за собствената историја не може да има иднина, потенцира Димитриевски. Лично, како човек, заедно со многу своји соборци, не само што ја пишуваше истата, туку заедно на најмлади години се втемелија во таквата историја која што од Куманово служи за пример на сите народи кои што живеат на овие балкански простори во делот на борбата против фашизмот, и борбата против тогаш многу побројниот и помоќниот непријател. И денеска ние со право, како нивни потомци, имаме можност да се восхитуваме на сето тоа што тие го превземале, но и да го почитуваме нивниот лик и нивното дело, бидејќи тоа е наша обврска. Тоа било обврска и на претходните генерации, а денеска слушајќи интерпретацијата на химната Кочелих сме ние, повеќе од сигурен сум дека тоа ќе биде обврска и на идните генерации. Народ кој што не се грижи за собствената историја, не може да има иднина, а за наша среќа, ние се уште во нашиот град имаме живи сведоци на таа не многу далечна историја и на македонскиот народ, но и на сите народи кои што живеат овде на овие кумановски простори. Свечената академија традиционално е во организација на Сдруженијето на армиски и полициски ветерани од активен и резервен состав од Куманово, а за ликот и делото на Христијан Тодоровски Карпош говореше председателот Драган Стојмановски. Загина во светот на младоста на возраст од 23 години во борба против бугарскиот фашистички окупатор во села Билјача, Република Србија. Загина, но вечно ќе живее. Ние кумановчани сме горди и среќни што Карпош беше наш сограѓанин, но тажни што не ја дочека слободата и создавањето на држава за која пред олтарот на слободата го положи својот млад живот. Со битката на Пелинце, батальонот успеа да разби и протера злогласната бугарска специјална полициска единица Бенковски. Со извојување на овие две значени победи и протерување на бугарски власти од обштините во Козјачијата, се прогласува трета слободна територија во Македонија после Дебарца и Тиквешијата. На оваа територија во село Равно се Равно и Малотино се формираа партизански болници и пристигнаа значајни воени политички личности како што беа Мара Нацева, Киро Глигоров, Веселинка Малинска и други со цел вршење на припрема за одржување на првото заседание на АСНО.
Здруженијето на армиски и полициски ветерани во Куманово функционира од 2009 година, а во него членуваат над 700 членови, кои што действуваат и работат врз основа на предвидената и одобрената годишна програма на Здруженијето. Полициски службеници од Националната единица за спречување на криумчарење на мигранти и трговија со луѓе вчера на исклучувањето за село Речица Кумановско на автопатот Куманово-Табановце во објекти на поранешна фарма пронашле 15 мигранти. Информира полицијата. Двајцата од нив биле приведени поради сомнение дека се организатори, односно дека вршат криумчарење. Тие биле предадени на полициски службеници од СВР Куманово за понатамошна постапка. Останатите лица се сместени во прифатниот центар за странци во Скопје и во прифатниот центар во Табановце. За настанот бил известен јавен обвинител и по целосно документирање ќе биде поднесен соодветен поднесок. Основното училиште Христијан Карпош денеска одбележува 78 години од загинувањето на патронот, како и 63 години од постоењето на образовната установа, во која се образуваат над 1200 ученици. Основното училиште Христијан Карпош денеска одбележува 78 години од загинувањето на кумановскиот командант и народен херој, како и 63 години од постоењето на училиштето. Пред бистата на Карпош во дворот на училиштето цвеќе положија представници на училиштето, општината, советот. Пред присутните се обрати директорот Миролјуб Пауновиќ, кој истакна дека денеска одаваат почит за херојот кој сторил се за својот народ. Традиционално по повод патрониот празник во училиштето се одржале планираните активности. Организиравме низ активности, меѓу кои спаѓа спортски надпревари кои се реализира во нашата училишна спортска сала. Имаше литературен награден конкурс и ликовен конкурс на кој што нашите ученици значи покажа убави резултати. Во петок организиравме значи манифестација на која што беа доделени значи пофалници и дипломи за првонаградените ученици. Денеска имаме официјално значи чествување на патронот со полагање на свежо цвеќе пред бистата на нашиот патрон. Инаку нашето училиште, во нашето училиште значи се обстојува и работи значи успешно. Првото полугодие ова учебна година го реализиравме со физичко присуство по завршување на зимскиот распуст. Иако продолжен, значи успеавме да се организираме околу организација на патрониот празник, очекуваме значи второто полугодие го започнавме и да продолжиме значи успешно до крајот на учебната година. Секоја година значи пред пандемијата организиравме низ активности посвечени значи по основа на одбележување на патрониот празник, но поради услови во кои што се наоѓаме, значи оваа година бевме да не речам лимитирани, ограничени во тие активности. За ликот и делото на Христијан Карпош, творби прочита и ученички од истоименото училиште, посочувајќи дека станува збор за светла личност од македонската историја. Во основното училиште Христијан Карпош во населбата Перочичо се образуваат над 1200 ученици. Надлежните од ова училиште се надеваат дека позитивните резултати и бројните награди ќе продолжат и во второто полугодие. Во училиштето од неодамна е завршена целосна реконструкција на прозорци, подови, санитарни јазли, а одобрени и проект за термофасада, која треба да се реализира наредниве месеци. Цената на бензините од ноќеска на полноќ се зголемува за 1,5 денари по литар, а дизелот поскапува за 2 денари. Одлучи денеска регулаторната комисија за енергетика и водни услуги. Новата малопродажна цена на Евросупер БС95 ќе изнесува 81 денар за литар, Евросупер БС98 ќе се продава за 83, а Евродизел за 73,5 денари за литар. Со одлуката за 1,5 денари за литар поскапува екстра лесното масло за домаќинство, кое ќе се продава за 73 денари за литар. За 1,815 денари за килограм се зголемува и малопродажната цена на мазотот и ќе изнесува 46,537 денари. Општина Куманово го продолжи рокот за доставување на барања за субвенции за комунални услуги за вода и смет.
Поради зголемениот интерес на граѓаните на општина Куманово за користење на мерката за субвенционирање на трошоци за комунални услуги за 2022 година, која вклучува покривање на трошоци за потрошена вода за пиење до 900 денари, како и покривање на сметки за изнесување на смет до 300 денари, општина Куманово одлучи да го продолжи рокот за поднесување на барања за остварување на ова право. Сите заинтересирани лица можат да поднесат барање до 7 март. Право на субвенционирање на трошоци за комунални услуги ќе може да остварат лица кои имаат статус на самохрани родители кои живеат на територија на општина Куманово, односно родители кои сами ги извршуваат родителските права и должности за детето, поради тоа што другиот родител е непознат, починат, исчезнат или од оправдани причини привремено или трајно не ги извршува родителските права и должности. До 18 годишна возраст на детето или до 26 годишна возраст, доколку го продолжило своето образование, како и деца со попреченост до 26 годишна возраст, доколку се надвор од образовниот процес. Потоа стечени работници кои живеат на територијата на општина Куманово, а кои не стекнале право на материјално обезбедување, согласно Законот за материјално обезбедување на невработени лица, поради приватизација на предпријатија со доминантна собственост на државата. Згрижувачки семејства кои живеат на територија на општина Куманово, што подразбира згрижување во семејство и 24-часовна грижа за деца кои немаат свое семејство или немаат услови за живот во собствено семејство. Деца без родители и родителска грижа кои живеат на територија на општина Куманово, односно лице кое до 18 годишна возраст имало статус на дете без родител и без родителска грижа, односно по престанување на старателството, а најмногу до 26 годишна возраст. На доместок заради попреченост можат да остварат лица кои живеат на територија на општина Куманово со навршени 26 години возраст, најдоцна до 65 годишна возраст, односно лица со тешка или длабока интелектуална попреченост, најтешка телесна попреченост, потполно слепо лице и потполно глуво лице. Примател на право на социјална сигурност за стари лица, односно лице со навршени 65 години возраст и корисници на гарантирана минимална помош материјално и стамбено необезбедени кои живеат на територија на општина Куманово, лица кои живеат под кирија. Барањата може да се подигнат во архивата на општина Куманово на портирница во зградата на поранешен АД Козјак спроти градскиот стадион или во канцеларијата на Оделението за социјална заштита, заштита на децата и здравствена заштита. Барањата заедно со потребната документација се доставуваа до архива на општина Куманово најдоцна до 7 март. Полициски службеници од граничен премин Табановце викендов извршиле контрола на 4 патнички возила, комбиња и 5 автобуси кои вршеле меѓународен превоз на патници. При контрола на возилата Мерцедес Спринтер управувано од ВТ 25 години од Струмица, Мерцедес Спринтер управувано од ВН 24 години од Струмица, Цитроен управувано од СС 36 години од Струмица и Мерцедес Спринтер управувано од ГГ 32 години од Струмица, сите со струмички регистарски ознаки било констатирано дека вршеле меѓународен превоз на патници без поседување на соодветна документација. Исто така, при контрола во автобус со тетовски регистарски ознаки управуван од ГК 42 години од село Требош, автобус со струшки регистарски ознаки управуван од ДР 57 години од село Ливада, Струшко, во автобус со кочански регистарски ознаки управуван од ФО 43 години од Струмица и ДВ 39 години од село Трсино, Виничко, автобус со тетовски регистарски ознаки управуван од ЕС 55 години од Тетово и СА 48 години од Тетово и автобус со гостиварски регистарски ознаки управуван од НЗ 28 години од Гостивар, било констатирано дека вршеле меѓународен превоз на патници без поседување соодветна документација. Од страна на Државниот инспекторат за транспорт изречени се соодветни санкции за возачите и возилата. И во продолжение вестите од Македонија.
Компаниите самостојно да одлучат дали ќе одмораат во недела или не, согласно динамиката и спецификата на нивната дејност. Да се најде посоодветно законско решение од актуелното кое многу фирми става во нерамноправна положба, зашто ќе се постигне спротивен ефект од оно што сакал да го постигне законодавецот, апелира денеска Стопанската комора. Комората предупредува дека доколку не се најде соодветно решение околу недела неработен ден, иако продолжи таксативното набројување на фирмите кои што може да работат во недела, а од кое се иземени многу суштински дејности како градежништвото и трговијата, можни се зголемување на производните трошоци, затворање на капацитетите, намалување на конкурентноста и отпуштања. Според комората, потребна е флексибилност, а акцентот мора да се стави на инспекцискиот надзор и на доследното почитување на работничките права, што вклучува и исплата на додаток за работа во недела, беше речено на денешната пресконференција. Премиерот Димитар Ковачевски смета дека сега не е време за предвремени парламентарни избори, туку е време за справување со здравствената и енергетската криза и за развој на економијата. Избори ќе има, вели, ама редовни, во 2024 година, до кога сите политички партии имаат време да постигнат консензус за укинувањето на пржинската влада. Во однос на прашањата што беа отворени во изминатиот период доминантно од опозицијата, ние како партија и јас како председател на СДСМ и председател на владата, веќе дадовме став дека во моментов државата се соочува со неколку големи предизвици, а тоа е прво справувањето со здравствената криза, справувањето со енергетската криза. Имавме и справување со топлинската криза во градот Скопје, а исто така имаме и отворен процес активен на разговори со нашиот сосед со Република Бугарија, а со цело одржување на прва меѓувладина конференција на Македонија со Европската Унија. Оттаму сметаме дека оние прашања кои што не се во насока на исправување со најголемите предизвици само представуваат дефокусирање од оние проблеми кои што се најважни да се решат за нашите граѓани, изјави Ковачевски во одговор на новинарско прашање. Според него, самото барање на опозицијата за укинување на пржинската влада потврдува дека во државата има демократски амбиент, каков немало во времето кога е воведена таа влада, што како што истакна значи дека во тоа време имало заробена држава во која администрацијата и државниот апарат биле користени во партиски изборни цели. Во градинките од 28 јануари до 4 февруари годинава има евидентирано 75 вработени лица и 24 деца позитивни на COVID-19. Активни 254 вработени и 47 деца на ниво на Македонија. Состојбата е под контрола и до денес не е голем бројот на заразени, истакна Министерката за труд и социјална политика Јованка Тренчевска. Министерката додаде дека родителите не треба да се грижат, зашто постојано се води евиденција и на дневна и на неделна основа. Кумановските пожарникари изминатото деноноќе имале една интервенција. Тие гаснеле запалена сува трева во Билјановце, местото викано Краста. На интервенцијата биле со едно противпожарно возило и тројца пожарникари, а пожарот бил локализиран за час и половина. Времето денеска во Куманово беше облачно. Максималната температура се искачи до 7 степени, а минималната беше 1 степен Целзиусов. За утре метеоролозите најавуваат променливо време. Дневната температура ќе достигне 3 степени, а утринската ќе биде до минус 1 степен. Ви благодарам за вниманието, имајте пријатна вечер.